Државниот завод за статистика излезе со податоци за природниот прираст и миграциите во текот на минатата година. Најмногу бебиња лани се родиле во Скопскиот регион, 8043, а најмалку во Источниот, 1600. Со починати 1875 лица во 2015 година, Истокот бележи негативен прираст од 275 лица. Најголемата разлика се случила во селските средини во Источниот регион, каде лани се родиле 458 бебиња, а починале дури 777 лица. Во урбаните средини цифрите се во полза на наталитетот, биле родени 1142 бебиња, а починале 1098 лица во Источниот регион. Негативен прираст, освен во Источниот, регистриран е и во Вардарскиот и Пелагонискиот регион. Повеќе бебиња отколку починати има во Југозападниот, Југоисточниот, Североисточниот и Скопскиот регион, а најголема разлика во полза на наталитетот има во Полошкиот регион, каде се родиле 1197 бебиња повеќе отколку што е бројот на починати. Во Македонија минатата година се родени 23.075 бебиња, починале 20.461 лице, што значи дека прирастот е 2614 бебиња. Просечната возраст на умрените лица во градските подрачја изнесува 72,4 години наспроти 73,2 години во селските подрачја.